По сите превирања кои се случуваа во редовите на боречкиот клуб Спартак од Кочани, овој најтрофеен клуб во општината застана, би рекле, на здрави нозе. Клубот ги започна подготовките во својата сала секој работен ден од 19 часот. За почеток се работи со десетина млади борачи кои треба да бидат иднината на кочанското борење во наредните години. За тренер во клубот е ангажиран искусниот борач Александар Павлев, кој во денешниот телефонски разговор ни изјави дека тренинзите се одвиваат редовно и без проблеми. Очекува добри спортски резултати за почеток, а за престојните државни првенства и турнири, како и за меѓународни настапи, во клубот ќе бидат регистрирани неколку сениори кои ќе ги бранат боите на Спартак. Претседателот на клубот Јордан Димитров е оптимист во изјавите дека клубот повторно ќе се врати на старите позиции, зашто се работи на создавање на реални услови во него да се вратат и неколку стандардни борачи кои во изминатиов период ги бранеа клубските бои на Спартак. Веќе во средината на февруари на борачите им претстои државен натпревар за сениори, на кој се најавува учество и на кочанските борачи. Инаку и во тешки материјални услови кои беа присутни во клубот во изминатата календарска година, боречкиот клуб Спартак учествуваше на сите турнири и првенства кои се организираа во Македонија од страна на Федерацијата за боречки спортови.